Бидете навремено информирани со Метео, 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 Велес, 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 Велес. Метео Велес, вторник, 12 октомври 2021 година. Вторник према среда. Во текот на ноќните часови, значи, ќе биде претежно стабилно времето, можно да проврни слаб дожд, меѓутоа тоа ќе биде сосема занемарливо. Утре температурите би се движеле некаде околу 15, 16, 17 степени долж повредарието, значи од Скопскиот, Велешкиот регион, некаде 14, 15, 16, до кај 17, па можеби и 18 степен. Ќе биде, значи, времето претежно сончево, со локална умерена облачност, можно во крајниот запад и југозапад да има локални врнежи од дожд, пројавување на слаб снег, меѓутоа тоа ќе биде занемарливо. Поизразена промена ќе се очекува веќе од кај попладневните, вечерните часови, среда према четврток. Одиме по ред. Еве, постепено гледаме дека ќе има појава на локални врнежи најпрво во западните, северозападните и западните делови од државава. Знаеме, да не повторувам по 100 пати, онаа слабата сина боја, тоа се слаби, умерени локални врнежи, појаката нешто појаки врнежи, зелената боја уште посилни врнежи, а додека жолтата, црвената боја, кафената боја ќе бидат поизразени локални врнежи, понекаде и појава на невреме. Оние точкици што ги гледате, еве горе на северот, северозападот, тоа е Шарпланинскиот дел, Мавровскиот регион, Попова Шапка, потоа јужно од Скопскиот регион, према Солунска глава, тоа е појава на снег. Еве, зелената боја постепено ќе се проширува на повеќе места низ држава, што значи дека во текот на ноќните часови среда према четврток ќе се прошируваат појавата на врнежи од дожд, некаде повеќе, некаде послабо, ќе има појава на засилен ветер, ќе има и поројни врнежи од дожд, ќе се прошируваат и врнежите од снег, претежно на повисоките места, над 1500, 2000 метра само од снег, над 1200 метри послаби врнежи од снег, а некаде и на 800 метри можно е микс дожд снег. Значи, оние точки гледаме каде би имало снег. Шар планина, Мавровскиот регион, Солунска глава, потоа снег е можно, се извинувам, само момент, потоа снег е можно и околу Прилепскиот регион, Битолскиот регион, Пелагонискиот регион, но на повисоките места. Сепак, Прилеп и Битолскиот регион се на повисоки места, над 400 и над 600 метра. Уште еднаш ќе повторам, не може снег да заврни на 35 и 50 метри во Гевгелискиот, Валандовскиот или Дојранскиот регион, таму е доста ниско. Можно е нешто јужно од Кавадаречкиот регион, еве гледаме према Кожув, значи таму на повисоките места ќе има пројавување на снег, на некои места и поголемо количество на врнежи од снег. Покривката би можела снежна да изнесува некаде во просек помеѓу 15 и 18, 20, 25, па и 30 сантиметри. Гледаме се згуснува врнежите од снег во северозападниот дел, западниот дел од државава. Значи, таму можно е да се зголемува и покривката од снег. Врнежи ќе има од дожд и во петок, потоа постепено ќе се намалат врнежите. Ќе има врнежи нешто и во текот на ноќните часови петок према сабота и нешто сабота. Температурите ќе бидат во опаѓање. Ајде да видиме сега какви ќе бидат температурите. Само момент, да се вратиме назад. Е, видовме температурите, значи, какви ќе бидат во текот на утрешниот ден, некаде до кај 17 степени, потоа постепено температурите ќе опаѓаат. Еве какви ќе бидат температурите во текот на денот четврток и петок. Помеѓу 6, 4, 7 и 8 степени, најмногу некаде до кај 10, 11, ајде нека биде и 12 степени во текот на денот четврток и петок. Постепено потоа температурите ќе растат. Од кај сабота понатаму, па недела, понеделник, температурите ќе растат, за да некаде Кај 18, 19, 20 и 21 температурите би надминале и 20 степени. Значи, температурите би можеле да надминат и над 20 степени во текот на следните денови. Док е 20, значи, температурите би можеле да достигнат и док е 20, 21-от степен. Значи, еве, гледаме и над 20 степени. Значи, уште еднаш да повторам, температурите во текот на утрешниот ден док е 17, 18 степени, потоа ќе има врнежи од дожд, нов влажен бран од запад према исток, па ќе се прошири, значи, во поголеми дел од државата. Четврток од север ќе настапи студен бран, ќе има појава на ладен, студен ветер, температурите ќе опаднат, ќе има снежни врнежи на повисоките места, а додека на пониските места микс снег и дожд, и на најниските места само дожд. Такво време, значи, не очекува во Македонија некаде до кај петок, а од кај сабота постепено стабилизирање на времето, за да некаде до кај 20 и 21 температурите достигнат и над 20, 21-от степен. Ете толку од Метео Велес. Ви благодарам на вниманието. Метео, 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 Велес, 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 Велес.